Благодарам, господине Џафери. Дозволете ми да му реплицирам на мојот пријател, пратеникот Џеват Адеми од Западна Македонија. Би сакал да потенцирам неколку работи. Содржинска дискусија имавте, но би сакал сликата која што се создава да биде прецизна. Прво, жалам што нејаснотиите и недостатокот на можеби некаква брзина за носење на овој закон во минатиот период, не толку јавно, но во дипломатските кулоари, беше позиционирано во еден период спрема опозицијата, како причина за бавност во процедурите, во еден период спрема колегата Талат Џафери. Мене ми е многу мило што овие неколку дена покажаа дека опозицијата, кога се работи системски, знае и таа системски да пристапи. И дека не била проблем и не била причина за некакво одложување на процесите поврзани со овие закони. Но да ве потсетам, господине Талат Џафери, Џеват Адеми, се извинувам, дека не сите министри го имаат истиот пристап. Има министри кои што си дозволуваат да кажуваат кога што ќе работи собранието и има министри кои што си дозволуваат да кажуваат кои пратеници како треба да гласаат по одредени закони. Таа дисторзија во функционирањето денеска очигледно се гледа. Затоа во едно поле, она што е интерес за Македонија, во едно поле можеме да направиме напредок, во друго поле очигледно дека не можеме да најдеме напредок. Но тоа во овој момент не е наша одговорност, е одговорност ваша, како владина коалиција, да ги детектирате слабостите, не само во делот на ефикасноста на работата, туку и во делот, како што вели вашиот премиер, и на ароганцијата во функционирањето на одредени министри. Ако сакаме да имаме резултат, како што ќе имаме денеска. А ако не сакаме да имаме резултат, тогаш комплетно ни се поистоветуваат впечатоците за диалектиката на постапувањето на едни министри и на други министри. Затоа не сакам да дозволам да ги идеализираме и денеска работите. Ние ќе дадеме поддршка, ќе гласаме. Но, господине Џеват Адеми, и колегата Фадил Зендели претходно дискутираше и јас тука и би се надоврзал. Ние имаме десетици и десетици проблеми сѐ уште во Република Македонија, кои што се поврзани со функционирањето на безбедносните служби. Носењето на законот е само нормирање на постапките во иднина. Не ги решава проблемите. Сме носеле и други закони кои што не ги решиле проблемите. Сме носеле и други закони за кои што Европската Унија во своите извештаи не пофалила, но во исто време ни рекла дека вашата норматива не се поистоветува со вашата пракса. Затоа има уште многу што треба да се сработи. Благодарам. Џеват Адеми. Џеват Адеми, контра.